15. Ај, шефе, по една за Арлија, да не оди работата у глава. Молим. Сега, шефе, од 204 соба, оваа плавата, новата. Да, кажи бе, Мацо. Шо не може, бе? Бе, како не може, бе? Абе, он си плати пола сат, тоа што не може е негов проблем, чо. Ич гајле да немаш. И нема да ми плачеш тука, ајде по тебе. Не е у тебе грешката, 100 пати сум ти кажал. Ајде. Шо нема да видиш? Чу. Ми треба мене ако имате некоја цркиња така као за мене. Да му даем? Мулаткиња може? Па, ја би сакал ако може епте црна, мулаткиња не врши работа, епте црна ми треба, ќумур. Пари имаш ли, бе? Имам пари, не е проблем. Јас сум службено тука, мене од фирма ме праќат. Колку треба? 200 долара у марки. Плус данок. Многу пари, али добро. 218, пола сат. Фала. Абе, знаеш, ова со цркињава не испадна лоша работа воопшто. А убаво рече ти, јеш колку муштерија, бе. Само дај, бе, малце тоа просекот да рипнеше, пола сат ми не доаѓа. Дечки, фала многу, свршив. Голема работа свршив. Аман, бе, батка, многу си брз ти, бе. А, де, не сум ја за таа работа. Јас сум во едно предузеќе граѓевинско, ја лепам плочки, прават куќа тамо, лепам плочки, па ме занимаше како иде Розе Фуга да црни плочици само. Тоа беше. Пријатно, ќе дојдеме пак. К15!